Тригерот или причината како настанува тоа испразнување може да бидат различни фактори, може да е човек, може да е планинар, може да е скијач, може да е животно или едноставно да се преполни и да се испразни тој терен. Соопштението има за цел да ги информира посетителите кои што ги посетуваат тие зони, дека треба дополнително да внимаваат. Планинарите се најчесто свесни и доаѓаат подготвени со знаење за временската прогноза. Имаше големи, силни ветришта во претходниве денови, кои што направија големи наноси на снег во одредени длапки и тоа се посебно ризични зони. И за тие се однесува ова соопштение, иако нема простор за паника. Да. Ние сите, како љубители на планина, се надеваме на повеќе снег, затоа што од тој снег зависи и да имаме вода за пиење и за наводнување во лето и да се богати реките со вода.